Кон крајот на јули ќе се знае каква форма на настава ќе се примени на Штипскиот универзитет Гоце Делчев за следната студиска година. Во таа временска рамка навремено универзитетот ќе ги информира студентите, изјави денеска на прес ректорот Блажо Боев. Ние најверојатно одлуките ќе ги донесеме во текот на септември месец, после почетокот на или завршувањето на упис во прва година, за да студентите имаат можност да правилно реагираат во поглед на обезбедување на сместување и такви работи кои се важни во социјалното живење на студентите. Нема да ги оштетиме студентите, се надам че ги информираме благовремено, можеби на крајот на јули таа информација ќе ја имаме. 80 студенти на Медицинскиот факултет, претежно од странство, од наредната студиска година ќе можат предавањата да ги следат на англиски јазик, најави Боев. Затоа реков, имаме цела година подготвителна оваа година, за да може наредната година на конкурс се појави првата група на студенти на англиски јазик на универзитетот и тоа ќе биде квалитетен исчекор во развојот на оваа високообразовна установа, која ќе понуди образование на англиски јазик на општа медицина, на најатрактивниот дел на универзитетот. Согласно конкурсот за прием на нови студенти за следната студиска 2021-2022 година, од утре до средината на септември ќе биде отворена електронската платформа за пријава на нови студенти за упис во прва година од студиите. Оваа платформа овозможува комплетно интегрирано управување на сите студенти на универзитетот по електронски пат. Така да сите активности што студентите сакаат, идните наши студенти да ги направат во делот на пријавувањето и запишувањето на универзитетот, може да го направат по електронски пат. Може да го направат и во физичка форма, доколку ценат дека треба да дојдат негде во крајот на август или почетокот на септември месец. 4000 слободни места на 13 факултети и три академии се на располагање на заинтересираните завршени средношколци. Од денешниот прес, Боев ги повика средношколците својата иднина да ја насочат токму со добивање на индекс од УГД, бидејќи оваа високообразовна институција е етаблирана со својот квалитет во наобразбата на идните академски граѓани, како во земјата, а преку Еразмус програмата во Европа и пошироко.